Bonjour chers élèves, aujourd'hui on va travailler sur le sujet les loisirs et le tourisme. Добър ден, драги ученици! Денес ще работиме лексика, повързана со слободното време и туризмот. А да започнеме. Целта на денешниот час е ученикот да именува, разбира и применува лексика за слободното време и туризмот. Le loisir est le temps libre d'une personne. Il s'agit des moments où on ne travaille pas, à l'exception que ce soit par plaisir et pour passer le temps, et non pas par obligation. On peut définir le loisir comme le temps dont on dispose pour pouvoir faire ce que l'on veut et ce qu'il nous plaît. Под терминот луазир се подразбира слободно време на едно лице, време кое што тој го користи на начин како што сака и како нему му се допаѓа. Активности кои што се поврзани со слободното време, односно кои што ги правиме во слободно време, можеме да кажеме дека се следниве: sortir avec les copains, излегува со друштво; faire du sport, спортува; faire de la cuisine, готви; naviguer sur internet, сурфа на интернет; jouer aux jeux vidéo, игра видеоигри; aller à la patinoire, оди на лизгалиште; aller au cinéma, оди во кино; lire un roman, чита роман; lire des magasins, чита списанија; lire des BD, чита стрипови; regarder des DVD, гледа DVD-а; jouer de la guitare, du piano, de la flûte, свири гитара, пиано или флейта; danser, танцува; voyager, патува; dessiner, слика; écouter la radio, слуша радио; regarder la télé, гледа телевизија; écouter de la musique, слуша музика. Le tourisme est un secteur d'activité. Nous allons apprendre le vocabulaire du tourisme et des expressions en relation avec celui-ci. Туризмот е сектор составен од активности. Ние на денешниот час ќе го научиме вокабуларот за туризам и изразите кои што се поврзани со истиот. Lexique du tourisme. Quand on parle de tourisme, on fait référence aux restaurants, aux hôtels, aux agences de voyage, aux offices de tourisme et aux guides touristiques. Mais par tourisme, on entend aussi les touristes. Кога зборуваме за туризам, мислиме на ресторани, хотели, туристички агенции, туристички бироа, туристички водичи и така натаму. Но исто така, кога зборуваме за туризам, мислиме и на туристи. Les agences de voyage. La personne qui travaille dans une agence de voyage s'appelle un ou une employée d'agence de voyage. On peut acheter un billet d'avion, de bateau, de train ou d'autocar dans une agence de voyage. Туристичка агенција. Личност која работи во една туристичка агенција се нарекува вработен или вработена во агенцијата,
односно службеничка. Во истата може да се купи билет за авион, брод, воз, автобус и така натаму. Les offices de tourisme, туристичко бюро. Dans un office de tourisme, il y a des hôtes ou hôtesses d'accueil. On peut y trouver des dépliants ou prospectus. Les dépliants ou prospectus permettent d'avoir des informations sur les lieux du séjour. Туристичко бюро. Во туристичкото бюро исто така имаме вработени. Во туристичкото бюро исто така има проспекти, каталози, кои што им дозволуваат на луѓето кои што сакаат да одат некаде на патување или пак на одмор, да дојдат до соодветни информации за местото каде што ќе престојуваат или пак за некои знаменитости. На оваа слика ми е прикажана една туристичка агенција, нејзиниот интериер. На следнава слика ни е прикажано туристичко бюро. Гледате, има проспекти, има каталози, се со цел луѓето кои што ќе патуваат да се информираат. Les guides touristiques, ce sont les personnes qui guident les groupes de touristes dans les monuments et qui leur expliquent l'histoire de ces lieux. Les guides touristiques, туристички водичи. Тоа се луѓе кои што водат туристички групи на одредени патувања и таму им зборуваат на соодветното место каде што ќе бидат инсталирани за историјата, знаменитостите на тоа место, спомениците и така натаму. Les touristes sont les personnes qui passent leurs vacances dans un lieu et qui découvrent les différents monuments qui s'y trouvent. Туристи, тоа се луѓе кои што го поминуваат својот одмор на одредено место и кои ги откриваат знаменитостите на истото. Expression du tourisme. Изрази за туризам. Quand on voyage, on doit connaître certaines expressions. Кога патуваме, треба да знаеме и одредени изрази. Prendre l'avion, le bateau, le train, l'autocar, c'est-à-dire voyager en avion, bateau, train, autocar. Да земеш авион, брод и така натаму, значи со истите да патуваш. Acheter un billet d'avion, de bateau, etc. Да купиш билет за авион, за брод и така натаму. Descendre dans un hôtel, ова е израз. Descendre dans un hôtel. Првостепеното значење на глаголот descendre е се симнува, меѓутоа во нашиот случај значи да престојуваш во хотел, односно да бидеш сместен во истиот. Réserver une chambre, резервира соба. Aller au restaurant, оди во ресторан. Demander des informations, бара информации. Prendre des renseignements, c'est-à-dire se renseigner, autrement dit, s'informer. Взема информации, односно се информира. Demander son chemin, го бара патот. Indiquer la direction, ја посочува насоката. На следниот слайд имаме текст кој се вика Le Voyage. Вашата задача ќе биде
да на празните места ставите едно од следниве зборчиња. Soleil, la nourriture, aller, voyage, l'avion, Espagne, louer. Soleil, знаеме што е, сонце, нели? La nourriture, и овој збор ни е познат, храна. Але знаеме, оди, voyage исто така, патување, нели? L'avion, Espagne, и louer, и овој глагол не е работен, значи што? Изнајмува, така, изнајмува. Тука би ве замолила да ја прекинете презентацијата, да не одите на следниот слайд и да ја решите самостојно оваа вежба. Точните одговори ги имате. Voyage, Espagne, l'avion, louer, la nourriture, aller, soleil. Тоа се точните одговори на претходниот текст. Оваа вежба ќе ви биде за дома, мелуазир, слободното време. Имате за задача во првата колона сите овие активности што ви се дадени, секоја поточно активност да ја ставите во соодветна колона. J'adore, обожувам, j'aime, сакам, je déteste, мразам и je n'aime pas beaucoup, не сакам многу. Пример. Regarder la télé, гледа телевизија. Доколку мразите да гледате телевизија, ова активност ќе ја ставите во колоната je déteste. И така натаму. На овој слайд ви се прикажани линкови кои што се однесуваат на оние ученици кои што сакаат да го продлабочат своето знаење, да научат нешто повеќе. И сосема за крај би ве поздравила. Passez une bonne journée, restez chez vous et apprenez le français. Au revoir.